Грчкиот синот не дозволували тургии на македонски јазик за македонците од Северна Грција. Преку писмо испратено вчера до екуменскиот патриарх Вартоломеј, реагираа да биде отфрлено барањето на, како што велат, самопрогласените македонци во грчките цркви да се богослужи на македонски јазик. Тамошните медиуми на големо пишуваа дека грчкиот синот по писмото кој го доставила партијата кој ги застапува македонците во Грција виножито, свикале итен состанок и веднаш реагирале кај на високите црковни инстанции. По неколкуте точки на итниот собир на грчкиот синот, меѓу приоритетните за одлучување на маса било ставено и ова барање. Виножито пак посочувајќи ги сите историски факти во однос на преминувањето на македонските села, на прогоните, на насилната промена на личните имиња, нуривањето на македонските православни храмови и на уништувањето на надписите на кирилица, македонците сега бараат конечно да ги добијат своите права. Сакаме да имаме црковна литургија на нашиот мајчин современ македонски јазик, дури и во недела на регионите на Грција каде што живееме македонските православни христијани, национални македонски грчки граѓани. По ратификацијата на преспанскиот договор меѓу Република Грција и Република Северна Македонија, ние веруваме дека дојде време да се стави крај на неправдата на нас роденото македонско малцинство, македонски православни христијански етнички македонци на територијата на Грција. Ве замолуваме наши верски пастири да придонесат со разбирање на нашите религиозни права како малцинство да пеат и да слушаат молитви на нашиот јазик и да ги крштеваат нашите деца со нашите традиционални имиња. Стои во писмото од Винужито. Од партијата пак предходно побара и од грчките универзитети да се промовира изучувањето на македонскиот јазик, бидејќи со преспанскиот договор Грција се обврзала дека го признава македонскиот јазик и нација.